една година во Еден ТВ ги следевме настаните кои ја бранува јавноста. Од Атина до Будимпешта. Нашата камера влезе во институциите кои со години беа криени од јавноста. Трагавме по вистината, баравме одговори. Зошто новинарството е драфт верзија на историјата. Ние ја испишавме првата година. Продолжуваме уште помотивирани. Среќен роденден, Еден ТВ.